Објектот кај Саат кулата во кој што се наоѓа Стопанска банка, е изграден во доцниот 19. век како Отоманска банка и како таков беше користен до 1912 година. По Првата светска војна стана Француско-српска банка, а во текот на Втората светска војна, Земјоделска банка. По ослободувањето во објектот во одреден период беше печатницата Киро Дандаро, а подоцна доаѓа Стопанска банка. Јени Амам, Нов Амам, претставува бисер на ориенталната архитектура во Битола. Сместен во некогашниот Дрвен пазар, се претпоставува дека овој амам потекнува од 17. век. Јени Амам својата функција ја обавувал до првата половина на 20. век. На денешната локација каде што е сместена стаклената зграда во Битола, се наоѓала кафана со име Фросина. На денешното место каде што се наоѓа хотел Молика се наоѓал планинарскиот дом Бегова чешма. Овој дом бил изграден во 1938 година. Во 90-тите година бил демолиран и од него зачувани се делови од камените ѕидови кои го красат ресторанот на хотелот Молика К. Кај касапите. Касапите се наоѓале на десната страна на Драгорот, под Пекмез пазар. До мостот кај Мушон к дрвеното мовче кај општината се викале Горните касапи, а од мостот надолу Долните касапи. Нивниот број постојано се зголемувал и до почетокот на Првата светска војна достигнал до 65.